Добро вечер. Здраво. Глобална криза. Време е за вистината. Вистината е многу важна. Она е тоа кое треба да го направиме. Треба да погледнеме во кои се вистинските прашања. Треба да ги погледнеме, да погледнеме искрено, да им приидеме со нашите убедувања, со нашите вредности, за да се направи најдоброто за себе, за нас, за животната средина. Животната средина е сѐ. Таа е на сите живи суштества, сите животни. И ние мораме да го направиме тоа со почит. Доколку го направиме односот на почит како наша основа за нашите вредности, ние ќе се однесуваме кон нашата природа и нашата животна средина онака како што треба да биде третирана. Ние нема да ја загадуваме. Зошто? Бидејќи тоа е непочит. И ако имаме почит, нема да елиминираме. И ако ги правиме работите што е можно подобро, со други зборови, да се даде вредност или да се направи од срце, за да ги цениме сите работи кои ги правиме, тогаш ја поставуваме основата за борба против кризата. И многу е важно да разбереме со што се соочуваме. Не само да го прифатиме она кое другите ни го кажуваат. Јас ќе ви дадам пример од мене, многу важна идеја за оваа криза. Зборуваме за емисија на СО2. Ова е во првите редови на сите дискусии. Но за жал, според мене, СО2 го одвлекува вниманието. Треба да се фокусираме на загадувањето, бидејќи загадувањето не е ништо друго освен отпад, трошење на нашите важни ресурси кои ги имаме. Значи, доколку го избегнеме загадувањето, ја третираме околината со почит од две гледишта. Едно, ќе користиме помалку ресурси, бидејќи трошиме помалку, и од двете страни, позитивно и во превенција, ќе ја подобриме средината во која живееме. И најважната порака која ја имам за сите е да разбереме дека на природата не ѝ требаме. Природата ни е потребна. И доколку не се грижиме за својата природа, нема да имаме место каде што нашите идни генерации ќе можат да живеат во среќа и уживање. Ви благодарам.